Градежни работи за реконструкција на еден од пешачките премини се изведуваат на улицата Глигор Апостолов Гочо, при што се применуваат западноевропски искуства. Наместо во обичајното бојадисување, се прави експериментална иновација со замена на белата површина од пешачкиот премин со бехатон плочки во бела боја. Во реконструкцијата на преминот, локалната самоуправа не вложува собствени средства, туку инвестицијата е донација од домашна фирма од градежната дејност. Односно, зафатот се прави како своевидно јавно-приватно партнерство, што се очекува да продолжи и на други локации во градот. Ова е донација од фирмата Мартија Роса и во колку во наредниот период се покаже квалитетна ова иновација, планираме исто така и преостанатите пешачки премини да ги обновиме на овој начин. Со ова би се заштедели големи средства, значителни средства што општината ги дава секоја година за фарбање на пешачките премини. Собственикот на фирмата донатор вели дека идејата е пренесена како искуство од повеќегодишното работење во градежната дејност во Швајцарија. Тој очекува дека ваквото решение за изградба на пешачките премини ќе се покаже како подобро и оти соработката со локалната самоуправа ќе продолжи. Дека тоа може со бел цемент и бел песок да е горниот слој 1-2-3 сантима поплочен и да тоа се остане трајно. Времето ќе се покаже своето. Затоа што до сега немаме искуство, ова ќе биде првата работа, првата донација од нас за граѓаните во општина Кочани. И сказалките може се да се направат, такви калоби може да се направат, и таа сказалка десно, лево, право, може да се направи со така, да се осече и ќе правиме идеите и напредувањето да идеме напред. Обележувањето на пешачките премини и останатата хоризонтална сигнализација се прави два пати годишно. При што за набавка на бојата и за работна рака за бојадисување, Општина Кочани просечно троши по околу 14.000 евра. До сега имаше доста забелешки за квалитетот на извршената работа, поради тоа што бојата набргу по нанесувањето исчезнуваше од асфалтот. Затоа се очекува примената на белите бехатон плочки кај пешачките премини да се покаже како потрајно решение.